Здраво и добре дојдовте во ново видео. Како да зготвите јадење? Не, сериозно. Ја носам РМ, зашто ви кажав и претходното видео. Претходното видео, зашто сега ќе искочи влог со сестрата моја. Ево го. Кој е готов? Да, иди, ќе умрам. А ова го носам зашто мојот феноменален бушав другар ми ја навреди косата. Дека ми е грда и дека никој не ме сака со долга коса и да се шишам и да не ја скријам, да не ми ја украдат косата. Изгледам као, не, буквално изгледам као запалената грмушка на Мојсей. И Мојсей, ќе ми даде жртва. Прекинав да знам што зборам. Не, па ја местам и пробувам нешто да ја направам на косава. Long hair guy problem. А денес седам и едитирам тоа видео. Се занимавам. Како што кажав претходниот пат, сменет ми е сетапот и ме пушти малце, пак зборам на нос, али болеста ме пушти малце. Па, тука ми е сменето све и друго. И друго сакам да кажам. Ова ми е, само ми приначат, нонстоп телефонот ми стои. Имам до шкаф, да можам да паднам или да ме напирам. Јас сикнам тоа паѓање. Јас не знам, ова ми е зарасало. Као се гледаме со цигара во рака. Као се вратите се, ја знам, па, не, не. Не, така, мислам дека вака волја ми. Да, вака, да. Сега, пуштив ова чудо да се рендерира, додека јас излазам надвор да се разливавам малце. Дека цело време седам, едитирам видео, едитирам видео, пуштам рендер, тоа ми е живот дупо последниве 10 дена, 5 дена, 3 дена, не знам. И ова е мојата терасичка, малечка би, ама си ја сакам. Прошетам кај мене двор. Ова ми е двор. Ево таму, он. Ја би кош, ајде баскет ќе пуцаме понекад. И сега, моментално пробувам да вадам по две видеа дневно, ама страшно тешко ми иде. Затоа, вториот дел од видеата сакам да бидат серијалче на геймплеј, за нека играм. Да биде во нека MMORPG игра која лесно за играње и лесно можам да ги едитирам видеата, за да ми се олесни многу. Ама ако би сакале по две видеа дневно, да почнам да од следна недела да можам да го снимам сериозно геймплеј. До кај стигнам, си го поправив микрофонот. Да работи, не знам што си го стара. Значи, да пробам да изграндам неделава видеа. Па имам и многу работа која што знаете следи на да би Black настапот со Bob Beatbox и јас грайндам цело време, средувам флаери и тоа ова. И учам за тестови. Денес е 17-ти, утре е 18-ти, утре полагам на кола. Сакајте ми среќа. Не знам, би требало, може ќе го влогам. Овој влог би требало до вечер да искочи. Ќе пробам по еден дејли влог, значи дејли влогови нонстоп ќе има, значи нонстоп дејли влогови ќе има. Ќе пробам секој ден да има. Како игра, како геймплеј, како второ серијалче, за да изграм на поише видеа, да ви обрнам поише љубов и внимание на тоа. Е, можеш така да шпионираш, јако е. Пробам да грајдам се поише и поише видеа, за да ви обрнам малце љубов и внимание на вас. И тоа, уште малце, наскоро ќе удриме 400, па после за 500, ма специјалче, не серијалче, специјалче, специјалче има за 500. Ќе ви откријам што е. Овој специјал го смислив јас, само уште не ми е домислен како што треба, ми треба уште еден човек за него. И го барам тој човек, зашто уште наскоро 400 и после веројатно со надежи големи да удриме 500 сабскрајбери, да направиме специјалче. Доколку утре сакате да влогам патот, и успат ќе ви покажам кај е точно Midnight, доколку сакате да влогам, доколку сакате да влогам и кај е Midnight, тоа што успат ми е. Доколку сакате да влогам, кажете ми, ќе влогам. Патот таму, значи ќе влогам пред да се качам во автобус, значи во автобус нема да снимам, или можеби ќе снимам, ќе видам. Кога ќе стигнам, значи како да дојдете до Midnight, ќе снимам и ќе снимам за назад. Ќе го одјавам за назад кога ќе завршам со тестот. Ако положам воопшто, се надевам, затоа учам цело време и работам многу. И пробувам да испадне све најдобро. Друго, тоа е тоа за денес, дечки. Се надевам дека ви се допадна и ова видео и се гледаме во следно. Легендарно поздрав. Со десна рака. Flicky out, my friends. Flicky out. One love, Flicky. Ве сакам сите и фала за многу големата поддршка у последниве месец дена. Ми значи стварно многу, ве сакам сите и всички поздрав.